Планираниот нов зелен пазар ќе обезбеди непречено извршување на непосредната трговија. Пред се, дополнително со изградбата на модерен пазаришен простор, кој ќе ги содржи сите потребни придружни елементи, ќе бидат подобрени условите за експлоатација. Односно, сите жители на општина Струмица ќе имаат можност да ги користат услугите на пазарот, дел од нив како трговци, а дел од нив како купувачи. Понудата и продажбата на производите ќе биде организирана во согласност со типот на производите, нивната трајност и други важни параметри за нивен соодветен третман. Едно од најзначајните придобивки на овој проект секако ќе бидат и подобрени санитарни и хигиенски услови за сите корисници на овој пазар. Конкретната локација која ја избираме за изградбата на овој нов модерен зелен пазар е со соодветна намена и во согласност со постоечкиот детален урбанистички план. Нудиме инфраструктурно поврзување на пазарот со градот преку изградба на модерно булеварско решение на потегот од булеварот Климент Охридски кај автобуската станица, што преку ново изградениот мост на реката Водочница ќе се спои со улицата овде кај индустријската зона Агроберза.